По победата над турците во Првата Балканска војна, земите членки на Балканскиот сојуз станале регионален фактор во очите на големите сили. Со Лондонскиот мировен договор, Отоманската империја се повлекла од Македонија и од Тракија. Но освоените територии не биле поделени онака како што тоа го замислиле освојувачите. Поради решеността на големите сили да ја формираат новата држава Албанија, Кралството Србија го загубила посакуваниот излез на Јадранско море. Барајќи компензација за загубата, Србија своето внимание го фокусирала на територијата на Вардарска Македонија, дури на оние делови што со предходна спогодба и би ги одстапила на Бугарија. Новонастанатите околности барале раскинување на старите и склопување нови сојузништва, па така Србија склучила ново партнерство со Грција. Согласно со нивната нова спогодба, двете држави се обврзале дека нема да склучуваат одделни договори со Бугарија за поделба на новостекнатите територии, како и дека ќе имаат заедничка граница западно од Вардар. Во случај на спор со Бугарија околу одредувањето на таа нова граница, Србија и Грција се договориле дека ќе побараат арбитража од Тројниот сојуз или од другите европски сили. Во случај на бугарско одбивање и евентуална нова војна, двете држави се обврзале дека војно ќе си помогнат една на друга. Ваквиот договор ги прекинал започнатите преговори на грчкиот премиер Венизелос со бугарскиот амбасадор во Атина. Како одговор на ова, некои бугарски политичари како Воен Плен ја побарале целата територија на Македонија. Од влијание на јавното мислење во својата земја, бугарскиот премиер Данев одлучил да ги нападне некогашните сојузници на македонско тло, почнувајќи ја со тоа новата Балканска војна, во историјата позната и како меѓусојузничка. Во периодот меѓу источната криза и илинденското востание се случуваат три македонски востанија: Разловечкото востание, Македонското востание со центар во Кресна и Илинденското востание. Во истиот тој период Бугарија, Србија и Грција интензивно преговараат за поделба на Македонија. Нивната цел е преку војна да ја ослобода територијата на Македонија, но всушност нивните намери се потоа поделба на територијата на Македонија меѓу себе, а затоа предходно во тие заеднички договори всушност тие ги определуваат своите сфери на влијание. Територијата која што ја зазеле балканските сојузнички им е оставена да се подели врз база на ситуацијата статус кво, односно во главно било таму до каде што фактички војските застанале, таму да се прво воведат демаркациони линии, а подоцна и да се воведат државни граници. Но согласно аспирациите, идеите, плановите, желбите на завојуваните балкански држави, тоа им било малку. Бугарите побарале од Србите да се повлечат од ние територии кои што не биле спорни, што значи Србите треба да се повлечат и од Битола, треба да се повлечат и од Прилеп, и од Велес. Србите пак се соочиле со една реалност, а таа реалност пак не била многу поволна за нив. Имено Австро-Унгарија и Италија не сакале да ја видат Србија излезена на море. Србите влегле во Драч, влегле во Тирана, влегле во Круја, но биле принудени од Австро-Унгарија да ги повлечат своите воени сили од Албанија. Во една на таква ситуација било автоматски очекувано и логично дека Србите нема да се повлечат од оние територии на денешна Република Македонија, кои во тој момент ги контролирале.
Србите воопшто, штом ја има територијата, воопшто не помислуваат дека треба да преговараат со бугарите, повторно да им ја вратат. Бугарите се надевале на поголема власт во денешниот егејски дел на Македонија и сето тоа резултирало со некои искрички кои што довеле до избовнување на оган, односно на Втората Балканска војна. Втората Балканска војна била војна за Македонија. Во прокламацијата од 18. јуни 1913 година, српскиот крал Петар на своите војници им порачал: Бугарија, која два пати е зголеми својата територија, не и ги дава на два пати помалата Србија, ниту прилеп на крале Марко, ниту Битола, во која вие, јунаци мои, се прекривте со слава уништувајќи ја турската војска. Бугарија, која има излез на две мориња, не и дава на Србија пристап до ниту едно. Србија и нејзината војска не можат и не треба тоа да го допуштат. Тие се должни да ги заштитат и да ги зачуваат своите со крв добиени придобивки од секого, па дури од својот довчерашен сојузник, бугарите. Слични тонови провејуваат и во повикот на бугарскиот генерал Савов, првиот помошник на монархот Фердинанд, изречен на 3. јуни 1913 година, во кој бугарските војници се повикуваат на готовност за да го скршат новиот непријател, своите довчерашни сојузници, Србија и Грција. Војници, нашите досегашни сојузници се преобразуваат во наши непријатели. Тие сакаат да ги заземат земјите, што вие со крвта и со животите на нашите храбро загинати другари ги освоивте. Таму бугарските мајки и девици се обесчестуваат и се силуваат од нив. Таму нашата религија е подценета и нашите цркви затворени, а бугарската интелигенција е испратена на заточение. Без тие земји, Бугарија е осудена повторно да биде бедна и незиното население да живее во мизерија. Војници, деновите што ги преживува татковината се важни. Тие ќе ја решат незината судбина за секогаш. Може би високите патриотски интереси ќе побараат од нас во најскоро време да се судриме со еден нов непријател. Периодот од 30 мај, кога бил подпишан Лондонскиот мировен договор, до 17 јуни, кога започнала Втората Балканска војна, бил прекраток за материјална и техничка подготовка на војските на довчерашните балкански сојузници. Недостигот од работна сила за копање ровови, фортификациски утврдување и други војни потреби бил надоместуван со ангажирање на селското местно население без надоместок. Резервите на храна и крупен добиток главно биле снабдувани од селата низ Македонија. Преминувањето на војските им нанесувало големи штети на посевите, а за секојдневните потреби на војските безмилосно се сечеле и шумите. Цената на новата војна, која ја повеле ослободителите, требало да ја платат така наречените новоослободени територии. На 1. јуни 1913 година, по наредба на кралот Фердинанд, бугарската врховна команда издала директива за префрлување на бугарската војска од тракискиот на македонскиот фронт. Бугарските генерали планирале со два решавачки удари да ја поразат српската војска. Првиот удар требало да биде нанесен во долината на реката Морава, а вториот во македонското Овче полие, за на тој начин српската војска да биде обколена и принудена на капитулација. Верувајќи дека Австро-Унгарија ќе ги спречи Романија и Турција да се приклучат во војната против Бугарија, бугарската врховна команда во целост ги оставила незаштитени своите граници кон овие држави. Освен тоа, не било почитувано ниту основното стратегиско правило да се создаде надмоќ на силите на правецот на главниот удар. Бидејќи се предвидувал кордонски развој на силите на фронтот широк 600 километри, од Видин до Кавала, без конкретно одредено тежиште на нападот. Според српско-грчкиот протокол за заеднички план на операциите од 1. јуни истата година, српската и грчката војска концентрирале 16 дивизии на линијата Пирот, Куманово, Скопје, Велес, Гевгелија, Гуменџа, Солун, Негранско. Бидејќи Бугарија своите главни сили ги концентрирала против Србија на Струмичкиот, Брегалничкиот и Криворечкиот правец, Србија побарала од Грција да концентрира три дивизии на левиот брег на реката Вардар, во реонот на Гевгелија.
Од нив се очекувало да действуваат преку Струмица во тилот на бугарската Штипско-Кочанска група, да ја раздвојат од Дојранско-Серската група и да содействуваат со Српската војска. Грција одговорила дека може да испрати само една дивизија. Незиниот главен интерес бил градот Солун, проценет како најзначаен стратегиски објект, поради кој помеѓу Грција и Бугарија можело да избувне воен судир. Поради тоа грчките војни сили ги затвориле сите правци што воделе од Бугарија кон Солун. Истовремено Бугарија против српските војски и ангажирала својата четврта армија, командувана од генералот Стилјан Ковачев. Една од трите групи на оваа армија ја сочинувало и македоно-одринското ополчение, распоредено во правецот Китка планина село Пасиџиково, со задача да ги заземе Царев врв и Ретки Буки и да ја обезбедува десната страна на бугарската армија. Во една таква ситуација, во тој период помеѓу првата и помеѓу втората Балканска војна и кога се уште на пленарни седници на Лондонската мирна конференција не била обзнанета поделбата на Македонија, македонските револуционери во веќе поделената етногеографска Македонија се подготвувале за нова борба. ВМРО во Втората Балканска војна се вклучува на страната на Бугарија, па и не само ВМРО, и многу голем дел и од македонската емиграција. И тоа е некој природен импулс за тоа што најголем дел од македонците кои што и после Првата Балканска војна, и пред тоа, по Илинденското востание, и пред Илинденското востание, значи, ја преминувале границата, останувале на територијата на Бугарија, а нормално е дека тука гледале, нели, своја заштита, своја поддршка, и во едно толку турбулентно време, војните се случуваат првата и втората една по друга, тоа е всушност како една војна, нели? Многу е мала временската разлика за да може луѓето да си направат една рекапитулација, да се смират сите страсти, да тргнеш и со поладна глава. Мислам дека се прилично затечени македонските револуционери во овој период, и според некои изјави оставале да видат што ќе се случи по војната, бидејќи Втората Балканска војна релативно кратко време се водело, прилика еден месец, така да оставале да видат што ќе се случи. Тука исто така може да се истакне дека особено активни во поглед на решувањето на македонското прашање била и организацијата ВМРО на Тодор Александров. Таа најмногу била активна на војнички план, но упатила и неколку документи, меморандуми, особено значајен е меморандумот до бугарскиот цар Фердинанд Кобуршки, во кој што му се укажувало дека не смее тој никако да дозволи Македонија да биде поделена помеѓу балканските сојузници и ако не е можно присоединување на Македонија кон Бугарија, тогаш на Македонија да се гледа како на посебна етногеографска целина. На 25 јуни, бугарските војни единици извршиле напад врз Моравската дивизија во районот на Злетово и на Ратавица. Српската команда наредила префрлување на главните сили на правецот на првата одбранбена линија, на Брегалница и Злетовска река. На 30 јуни, во 2 часот наутро со ненадеен напад на 8-та бугарска дивизија, на десното крило на Српската Дринска дивизија, започнала битката на Брегалница. Еден час подоцна, бугарските сили ги нападнале српските и преку Злетовска река. Пешадиските единици на обете страни биле поддржани од жесток артилериски оган. До крајот на денот, бугарската војска ги зазела Удово и Гевгелија и ја пресекла железничката пруга Солун-Скопје. Битката продолжила се до 7 јули, со неизменични напади на обете страни. На 8 јули, српските сили добиле наредба да извршат напад кај Штипи кај Кочани, во содејство со грчките сили, кои настапувале кон север, со намера да ја пресечат од стапницата на бугарските војски кон нивната матична земја. Соочени со два силни противника, бугарите се решиле на повлекување. До ден денешен, официјалната историја на секоја од завојуваните страни ја смета својата војска за победник во оваа битка. Но на што официјалните истории пропуштаа да го забележат,
е фактот дека на страната на четвртата бугарска армија биле единиците на македоно-одринското ополчение, а на страната на Дунавската српска дивизија се борел Осоговскиот одред, исто така составен од мобилизирано македонско население. Учествувајќи во првите редови на завојуваните страни, македонците меѓусебно се биеле во полза на бугарските и на српските команди. Наизменично освојувајќи ги Царевврв, Ретки Буки, Дервишица и Банковиот Чукар. Може би победникот во оваа битка е непознат, но губитникот се знае со сигурност. Тоа е поделеното македонско население. Оттаму не е ни чудно што токму македонското население ќе покаже незадоволство, кој ќе предизвика масовни дезертерства, па дури отворени бунтови во одредени единици. Пред се во редовите на македоно-одринското ополчение. На некои делови на фронтот биле забележани и вратимење на македонските војници од двете страни на борбената линија, едни облечени во српски, а други во бугарски униформи. Борбениот морал дополнително опаднал кога меѓу војниците се појавила епидемија на колера, пренесена од турските заробеници на тракискиот фронт. Жртви на оваа болест не биле само војниците, туку и локалното население од двете страни на фронтот. Измачени од болеста, соочени со недостиг од храна и облека среде своите опожарени домови, македонските селани воделе битка пред се за голиот обстанок. По битката на Брегалница, борбените действија во Македонија преминале во Рововска војна. Надмоќната грчка војска, предводена лично од кралот Константин, на бугарската одбрана и задала серија порази по целата должина на фронтот, од Кавала па се до Гевгелија. Во борбите со довчерашните грчки сојузници од Првата Балканска војна, учествували и одделни чети на ВМРО, меѓу кои и онаа на војводата Васил Чакаларов. На 9 јули, помеѓу селата Невска и Белкамен, Чакаларов бил ранет и заробен од страна на грчките андарти. На се уште живиот војвода, грчкиот капетан со својот нож му ја пресекол главата, која потоа неговите андарти ја разнесуваат низ Леринскиот крај набиена на кол, заплашувајќи ги македонските селани со извиците. Го нема веќе Чакаларов, нема Македонија. Поразите на бугарските војски во битките на Брегалница и Кајкукуш ја охрабриле Романија да се вклучи во војниот судир. На 10 јули романската влада ја известила бугарската влада дека романската војска ќе навлезе во Бугарија со цел да ја освои Јужна Добруджа. Бугарија била немоќна и неспособна да ѝ се спротистави на оваа закана. Во тој момент, речиси сите нејзини војни сили биле ангажирани против Србија и Грција. На 13 јули, романската војска ја поминала бугарската граница без никаков отпор од бугарска страна. За помалку од две седмици, романските војски дошле речиси до Софија. Германската дипломатска интервенција ќе успее да ја поштеди бугарската престолнина од војни разурнувања, но романските војски останале стационирани во Добруджа, на линијата што ги обележувала романските територијални барања. Ангажираноста на Бугарија во борбите против Србија и Грција ја искористили и турските сили. На 12 јули тие извршили инвазија врз напуштената источна Тракија, не најдувајќи на никаков отпор. Само притисокот од Велика Британија и заканите од Русија ќе ја забра турската војска во низиниот поход кон западните бугарски територии. Војните победи на Србија и Грција, како и вклучувањето на Романија и на Турција во војната, ја довеле Бугарија до капитулација. На 30 јули помеѓу завојуваните страни било потпишано примирје, пошто повторно започнале преговори за поделба на освоените територии. На мировната Букурешка конференција што ќе следува, бугарските делегати предложиле автономија на Македонија. Со оваа идеја не се согласиле не само Грција и Србија, туку и големите европски сили, пред се Франција. Со ваквиот исход на преговорите била запечатена поделбата на Македонија. Примирието и договорот кој што е случен за Македонија и македонскиот народ и за современата македонска историја е еден од најтрагичните. На 10 август 1913 година бил склучен Букурешкиот мировен договор кој што верификувал втора нова поделба на Македонија.
согласно одредбите на Букурешкиот мировен договор, најголемиот дел од Вардарска Македонија без Струмица и околината влегол во рамките на Кралството Србија. Територијата на онаш Благоевградски округ или Пиринска Македонија со град Струмица да влезе во рамките на Царството Бугарија заедно со Тракиското Приморје и територијата на денешна Егејска Македонија да влезе во рамките на Кралството Грција и денес слушаме дека заради проблемот со името 51% од територијата на Македонија во состав на Република Грција, денешна Република Грција, заради тоа треба да направиме тоа што го сметаат во Атина. До Балканските војни, територијата на Македонија зафаќала површина од 67.741 квадратен километар. Со Букурешкиот мировен договор, Егејскиот дел на Македонија, со површина од 34.356 квадратни километри, го добила Грција. Вардарскиот дел, со површина од 25.342 квадратни километри, го добила Србија. Пиринскиот дел, со површина од 6.798 квадратни километри, го добила Бугарија, а еден мал дел, со површина од 1115 квадратни километри, добила и новоформираната држава Албанија. Со ова распрчување, Македонија од централен дел на Балканот се претворила во периферна провинција на Балканските земји. Паралелно со поделбата на незината територија, започнало и асимилирањето на незиното население, од македонци во јужни Срби, Бугари, славофони Грци и во Албанци. За Македонија, Балканските војни представуваат катастрофа за македонскиот народ. Значи, покрај тоа што територијата, етногеографската територија на Македонија е поделена, распарчена и угнетувана од соседните балкански држави, самиот македонски народ е потиснуван и убедуван да се откаже од својот идентитет. Балканските војни, покрај тоа што ја сменија политичката карта на Балканот, предизвика и силно раздвижување на балканското население. Доаѓа до големо поместување, прво, муслиманското население, еден добар дел него заминува во Мала Азија. Во текот на Втората Балканска војна многу страда и македонското православно население. Некои населени места што биле близки, тие роднински врски што биле меѓу селата денеска, има граница меѓу нив. Во тоа време поставени се тие граници и никако не може да контактираат меѓу себе. Голем дел од ова македонско население емигрирало. Егејскиот дел на Македонија, голем дел е испразнат. Имаме бегалци, најголемиот дел заминувале во Бугарија, а оттаму заминувале во прекуокеанските земји или во Европа. Најголем дел од тоа население ги изгубило своите домови. Сега замислете како би се чувствувале тие луѓе кои што вековните огништа ги оставаат, ги напуштаат и никогаш нема да се вратат на нив. Трагедија било тоа, огромна. По подпишувањето на мировната спогодба, бугарскиот воен врв издал заповед до сите војни единици за нивно повлекување од позициите на фронтот. Заповедта наложувала македоно-одринското ополчение да остане како заштитница на отстапувањето на бугарската армија и да биде последната војна единица што ќе ги напушти пределите на Македонија. Ополчениците, кои само една година пред тоа со огромна желба и ентузијазам се вклучиле во доброволните дружини за да ја видат својата родна Македонија слободна, сега биле принудени да ја напуштат поразени. Началникот на штабот Петар Дрвингов со нескриена болка ги опишува овие настани. Скршени во мечтите за кои се пролеа толку многу крв по бојните полиња од Вардар до Мраморно море и од Родопите до Беломоре, ополчениците врвеа со разбиено срце, без гордост и без глас. Во долги колони, напоредни една на друга, дружините на Македонија се движеа по стрмите голи страни на Осоговските планини, оддалечувајќи се се повеќе и повеќе од собствената родна земја. Планините беа во облаци и на дружините веќе се лееше ситен гуз дожд. Мајка Македонија ги облеваше со последните своји солзи своите верни синови. Гледката беше трогателна и хоризонтот мрачен.
По неколку минути одмор, ополчениците си кажаа «Збогом» со својата родна земја и тргнаа кон пределите на Бугарија. По поставувањето на српско-бугарската граница, емигрантската судбина на овие единици била повеќе од известна. Ѓорѓи Киселинов, еден од учесниците во македоно-одринските доброволни дружини, ќе забележи дека се чувствувале посрамено, бедно, безрадосно, очајно, проколнувајќи ја судбината која ги оставила излишни и никому ненужни луѓе на туѓа земја. По поразот на зелената маса за преговори, македонската политичка елита ќе ги испроба сите можни опции за борба против поделбата. Представниците на ВМРО ќе апелираат на Македонија да ѝ се даде автономија под покровителство на некоја од големите сили. Група истакнати македонски дејци во Софија побарале од Бугарија да се откаже од пиринскиот дел од Македонија, за тие во тој крај да прогласат кнежевство. За потоа со поддршка на Австро-Унгарија да бараат обединување со Вардарскиот и со Егејскиот дел. Но иако ни Бугарија ни Австро-Унгарија не биле задоволни со одредбите од Бугурешкиот мировен договор, овој предлог не бил прифатен од страна на бугарската влада. Но сепак, владата заедно со ВМРО ќе формира мисија составена од македонските интелектуалци доктор Балабанов од Штип, доктор Георгов од Велес и доктор Павлов од Скопје, чија задача била да замине за Виена, каде што ќе ја соопшти на австро-унгарските политичари намерата да се продолжи со војните акции против нововоспоставените српски и грчки режими во Македонија, кои револуционерната организација ги сметала за построги и од турскиот. Во август истата година во Виена бил одржан митинг со барање на Македонија да ѝ се даде автономија за на Балканот конечно да завладее мир. На овој собир била донесена резолуција во која било наведено дека со делбата на Македонија е повредено правото на македонците, што не е во согласност со цивилизацијата на 20-тиот век. И оттаму се бара од големите сили да извршат ревизија на Букурешкиот мировен договор и да го отфрлат она што е противречно со човечноста и со националното право. Но ваквите апели останале без одговор. Нормално после Втората Балканска војна состојбите не можеле така лесно да се смират затоа што во Македонија вриело незадоволството и кај обичните луѓе, и кај македонскиот револуционерен кадар од сите идејни теченија, и од левицата и од десницата. И едните и другите биле незадоволни од тоа што Македонија не добила ниту автономија, ниту независност. И затоа во септември 1913 година, како директна последица на Втората Балканска војна, се случило уште едно востание кое што во историјата е познато како македонско-албански бунт или некаде како Охридско востание. До 1912 година македонците и албанците имале одредени заеднички здруженија, заеднички листови издавале, потоа пишувале заеднички книги. Значи имало некоја соработка, меѓутоа таа соработка била насочена кон потребата да имаат исто така некој партнер во нивната борба за ослободување од османлиската власт и за остварување на вековната потреба за создавање на собствена држава. Балканските војни го наметнале правото на посилниот. И тоа ќе ја натера ВМРО, втор пат, овој пат со оружено востание, да се обиде да го сврти вниманието на европската јавност. Нивен сојузник во оваа битка ќе биде албанското движење, исто така незадоволно од мировниот договор. Во средината на август 1913 година, во Елбасан била постигната спогодба меѓу ВМРО и Албанскиот револуционерен комитет, начело со Мехмед Сефадин Пустина, за кревање заедничко востание против српскиот режим. Врз основа на овој договор, ВМРО го презело војното раководство на востанието. Албанскиот комитет ги ставил своите чети од околината на Дебар, Гостивар и Кичево, под командата на војводите Петар Чаулев, Павел Христов и Милан Матов. На 7 септември, вооружените албански герилци во селото Епископија размениле оган со една српска војна единица, пошто судирот ке се прошири на целиот регион. Востанието ги зафатило Дебарско-Струшкиот и Охридскиот револуционерен реон. За кратко време бил ослободен Дебар и во него била избрана привремена револуционерна власт, начело со Мехмед Сефадин Пустина, Христо Атанасов и Риза Беј.
Во меѓувреме, македонските востаници, командувани од војводите Чаулев, Матов, Шибаков и Георгиев, успеале да ја прогонат српската војска администрација и од градовите Охрид и Струга, а за еден краток период било ослободено и Кичево. ЦК на организацијата испратило писмо до Едвард Грей, председателот на Лондонската конференција, во кое писмо барало не само ревизија на Букурештиот мировен договор, туку еден вид заканување дека доколку тоа не се случи, организацијата ќе преземе крвави борби за ослободување на Македонија и при тоа барајќи да се воспостави автономна управа на Македонија под протекторат на големите сили. Српската контраофанзива следувала по само десетина дена. Кај Голак планина, востаниците се нашле вклештени помеѓу српската артилерија и четниците на Василије Трбиќ од една страна и грчките војски, кои удирале во нивната заднина. Еден дел комити во мали единици се повлекувале кон внатрешноста, а друг дел востаници, заедно со војводите, преминале на албанската територија. По нив напредувала непријателската војска, која востанието го задушувала во крв, а цели села претварала во пеплишта. За суровите постапки на окупацијските сили известува и српскиот весник Радничке новине од 9 октомври 1913 година. Угушувањето на востанието, српските воени единици извршили масовни злосторства колежи на населението, па според архивските извори се смета дека српските единици запалиле, односно уништиле 119 села во западниот дел на Македонија, значи од подрачјето Охрид до Гостивар. Само во Охридско српските единици запалиле 86 села, а при тоа биле убиени околу 2500 души, односно местно население, македонско, турско, а најмногу албанско население. Понатаму, при задушувањето на востанието, српските воени власти, за да им се одмаздат на македонските революционери, ги запалиле куќите на водачите на востанието, на Петар Чаулев во Охрид и на Милан Матов во Струга. Балканските војни ги промениле границите на Балканот, но не донеле правда. Легитимното право на самоопределување на еден цел народ било сурово погазено. Резултат на овие две војни се илјадниците бегалци, кои од темел ќе ја сменат демографската карта на овој дел од светот. Во Грција се иселувале турци од оние делови на Тракија и на Македонија, во кои беа навлегле бугарските војски. Во Бугарија се иселиле околу 50.000 македонци, кои бегале од српските и од грчките војски. На политички план, по цели 5 века, турското владење во Македонија било завршено. Но состојбите на Балканот станале уште позамрсени. Англискиот министер за надворешни работи наведува дека Бугарија останала огорчена, повредена и лишена од она што го сметала за своје. Никаков иден мир на Балканот не е можен се додека Букурештиот договор е во сила. Балканските војни, според моето мислење, имаат едно од пресудните значења во понатамошната европска, значи светска историја. Балканската војна како кулминација подоцна во 1914 година ќе ја произведе првата светска војна или големата војна, до тогаш во тие размери непозната за човештвото. Првата светска војна е некое продолжение на балканските војни, била продолжение на балканските војни заради тоа што после балканските војни не биле задоволени сите интереси ниту на сите балкански држави, ниту сега веќе и на европските држави. Нерешеното македонско прашање и неговото маргинализирање трупало уште поголеми непријателства. Во предстојните групирања на големите светски сили пред почетокот на Првата светска војна, Македонија и македонското прашање повторно биле залог за учество на некоја од балканските држави
на едната или на другата страна, на страната на Антантата или на страната на Централниот сојуз. Се уште големите светски сили сметале дека можат да добијат поголем холач, ако можам така да кажам, од прераспределбата на сфери на влијание и всушност тоа е генераторот за нови непријателства и нови војни. Балканските војни не само што не го решиле проблемот на Македонија, туку го невозможиле и создавањето Балканско единство во Првата светска војна. Во 1915 година, централните сили ќе ја понудат на Бугарија цела Македонија, барајки за возврат таа да влезе во војната на нивна страна. Ова скапо ќе ја чини српската војска, која ќе се најде вклештена меѓу австро-унгарските и бугарските војски. Но таквиот развој на настаните предизвикал само привремена промена во корист на Бугарија. Со војниот пораст на незините нови сојузници и со Версајскиот мировен договор од 1980 година, само ќе се потврдат одлуките предходно донесени во Букурешт. Кратко речено, Балканските војни нема целосно да задоволат ниту една од страните што учествуваа во нив, а ќе посеат неправда што со долги децении ќе создава немир на Балканот.